Пендар ко наш голем маж, фатил глушец за опаш, па го вртел, па го сучел. Знаете на кого мислам, така? А оној познат како Љубави, на оној бугарскион лева рака, десен џеп, Бојко, што му рече, нели, Љубави. Пиел ракија, јадел посебна салама со граѓаните, пренесуваат провладините портали кои работат на ликот и делото на претседникот на севернава држава. Според неговите изјави за граѓанството за време на предизборната 2016 година, насловот на веста би требало да биде вака: Претседникот заедно со народот, наречен од негова страна стока. Е, па со таа стока претседнико мезел млада детелина и пиел вода од кофа. Слаки, ти си јадеш вино на пондила, тревка, зопца, јачмен, водичка, овој од кофа, бе, Слаки. Мези млада детелина и од јонџата мези со граѓанството. А знаете дека млада детелина е многу опасно да се пасе, затоа што, нели, после од младата детелина стоката се дуе. Може да пцојса, не, сериозно, ако се смеам. И ако сакаш да ја направиш попис после на стоката, да им пукнал овој меот од детелината. И нема попис, мислам, не можеш да ги попишеш. Отишле јабана. И сега наместо тој да се бави со државнички работи, секој ден се шета по Западна Македонија, веројатно, нели, се чувствува должен за гласовите што ги доби од Али Баба и од оној ликот што ја прогласи короната за умрено, за да биде, нели, лево сметало и послушник на Зоќе Муртински, Almighty Unfuckable, наместо да биде претседател на сите граѓани. И сега се промовира со финти, демек не му е проблем да јаде посебна салама со неколку чипирани СДСМ-овци, додека Бугарија го однесе и последниот македонски идентитетски атрибут и ги побугарчи Гоце Делчев и царот Самуил. Но што да се очекува од човек кој велеше дека народот ќе му ја извади душата на оној што ќе го смени името, а самиот тој учествуваше во таа промена на името? Карактер е тоа, бе! Карактер пар екселанс! Баш како Бојко Љубави. Ама Бојко за Бугарија душа би ни извадил, ама ти, Љубави, за Македонија ништо не би извадил. Ништо. Гола вода. Веројатно ти мислеше кај ќе му оди душата на оној кој ќе го смени името. Стварно, претседниче, кај ќе им оди душата на тие што го сменија името на Македонија, а? А кај ќе им оди душата на оние кои што ставаат семејни насилници, кои тепаат жени за амбасадори, при тоа велат: „Па нема врска тоа, бе, па што ако тепал жени, па само еднаш е осуден за тоа.“ А, значи од еднаш не се стануело насилник, а ова ако тогаш се стануе од еднаш, а? Се стануе онаа работа од еднаш. Тачерина се а? Абе, нешто мене ми е позната оваа приказна. Од еднаш не се стануело, нели, а? А, ви текнуе? Епа, не се стануе ни претседник од еднаш. Затоа ти два пати се кандидираше. Вториот пат со Амин на овој од исламската верска заедница што јасно кажа дека наредил по џамиите да се даде абер ти да си претседник. Тоа така еднаш само регуларно, легално, европски. Европски, тоа е по сите европски стандарди. Кога, нели, од позиција на верски лидер, кога им наложуваш, нели, на своите овие верници за кого да гласаат, тоа е многу по сите стандарди на европските овие гласачки машинерии. Така. Затоа сега благодарници на сите страни од тебе кон зелените еколози, дури и градоначалничкава на Тетово, која спискала 20 милиони државни пари, ја испрати амбасадорка во Европа, бе. Опасен си, значи, ти, е. Мора да ѝ кажеш фала. Па и ги памтиш говорите од Тетово 2001 против славомакедонците, а? А, ги памтиш што збореше? А, памтиш? Па ти тогаш беше портпарол во полиција, ако добро се сеќаваме, така? Да, бе, претседателе, бе, па ти у полиција работеше, бе, да, бе, видиш, како. Ти текне дека у полиција Слаки работеше, а, претседателот, ти текне? Па да, се нормално дека ти текне, бе, а? Да, знаеш ти тоа, стока, јонџа, детелина. О, е, вие у полицијата сте супер, морам да признаам, еј. Полиција на Северна Македонија, двојазична. Све у главите на ВМРОвците, а и у разузнавање сте добри. Само понекогаш ги мешате ингеренциите, тие што треба да работат надвор, а се под твоја јурисдикција, шпионираат дома. А и тоа руски дипломати, нели? Па самиот Таче го кажа тоа во интервју. Ама кој го заболе за тоа, бе? Битно да власта да си тече, ова. Тоа што народот очи неќе да ви види, тоа што судството има 8% доверба кај народот, тоа што ќе немаме леб, зејтин, струја, гас, а ќе имаме инфлација, криминал, безработица. Што ти е гајле, бе, за тоа, мислам, глупости. Битно Зоки и пријателите од Калето да се среќни, бе. Кој го онади народот? Па нели народот е стока, бе. Па стока, бе. Дај од детелина, дај од детелина, немам детелина, можеме кактус исто да пасеме, не е проблем. Ако Киро Глигоров како претседател беше чиста десетка, Борис Трајковски одлично, деветка, Хорхе, да, малце послаб, така. Бранко, па уште послаб, за двојче. Ти си, бе, брат, чист кец, бе, бандера! Бандера! Што викаат во Прилеп, бандера, е, знаеш ти, Миле, машала, кој све што видел напучено, го ебао. Пази да не те види, Миле, машала, многу си ми некако изложен. Мај, Миле, машала, гај го, Миле, машала. Да видиш, Џумер кој ја раскажува таа приказна. Се што видел напучено, све ебао. Ко сите позиции, значи, падна, бе, човек, како да ти кажам, на испитот претседател, падна. Нит те бива за надвор, нит те бива за внатре. И ако се случи сам да излезеш на избори со својот лик и дело, а не со некакви бугарски возови, со, нели, помош од косовски автобуси, мислам, од содржинава на косовските автобуси, ќе бидеш оддуван ко балон со хелиум и никој нема да те памти, барем ние не македонците, овај. А овие другиве ќе викаат, супер ни служеше, бе, одличен, одличен дечко, мислам. Ние, а он на, мислам. Едноставно, човек, некои луѓе го немаат тоа во себе што се вика Македонија, а добро служат. Да, добри се за тоа, мислам, да. Слуга покорни! И тоа е таки наплив на инспирација, не ми зимајте за зло. Е па, овде е обратна тезава. Вие што сте елитата сте слуги, а ние стоката држиме до себе. Вие елитата сакате да клечите и да правите Хонолулу, ние сакаме да пружиме отпор. А, мала разлика, ама многу битна. Значи, и стоката понекогаш знае да биде многу, многу покорисна.